Философија на екзистенција представува филозофски правец кој во средиштето на своето истражување ја става смислата, тешкотијата и насоките на човековото живење. Философијата на екзистенцијата се појавила во 1920 година, прво во Германија, а подосна во другите европски земји. Појавата на екзистенцијализмот во современата философија е условена од тешката, драматична лична положба на човекот во историската и социјална ситуација, од општата разочараност во прогресот и од кризата на европската цивилизација. Философијата на екзистенцијата настапува против позитивизмот и неговиот оптимизам во науката, сомнителниот просперитет и хуманост во индустријското општество, потоа рационализмот и философијата на апсолутот. Филозофска цел за философијата на екзистенцијата е единешната екзистенција на човекот и неговото место во светот. Развиени се неколку видови на философија на екзистенцијата, и тоа: Филозофија на екзистенцијата во потест на смисла со застапници Карл Јасперс, Габриел Марсел; Екзистенцијална филозофија, Мартин Хајдегер; Екзистенцијализам, Жан-Пол Сартар, Морис Мерло-Понти, Симон де Бовоар, Алберт Ками. Основната теза во учењето на Карл Јасперс е дека екзистенцијата е остварување на вечноста во времето. Хајдегер во својата филозофија се запрашува за битието. Да се мисли тоа што е битието, може само ако човековата суштина се промислува како ексистенција, тоа е како отвореност за вистината на битието, како дом на битието. Екзистенцијализмот на Сартар учел дека екзистенцијата и предходи на есенцијата. Човекот прво постои, живее, се развива. Тој е битие за себе. Со смртта се определува неговата суштина, битие по себе. Битието по себе е целата реалност, освен човекот, кој е битие за себе, постојано во именување и развивање.